Дека се пријавив на 24, а се откажав на 12 сат. Сакаше да истрчаш колку? 120 ми беше као Таргет. Не таргет, као минимум, брука. Недела дена пред тоа ја одев 50 за 10. Ја така си реков, добро, ја 24 сата да ги одам 120 километри. Таа математика не функционира. Тоа откривме после. Ако за првите 10 сум направил 50 километри, па добро, ја за 100 сата. Ама одење, човек, одење. Има, бе, тука пак комплексна математика после. Сега ти твоите статистики. Фейл е, не успеав да се квалификувам на Белград, затоа што се пријавив, нели, во елит. Сакам да се мерам со најдобрите, дур ми е задња година у години кај што не сум мастер и не сакам никад адванс тоа скейл, не сум се пријавил у животот. И јас си се мерев свесно, нели ти реков, оваа година не неќам wild карти, не неќам ништо, сакам да си одам фер и коректно да видам до кај работа. И не беше доволно. Иако јас PR снеч направив 116 кила, се доближив многу блиску до бројките, ама па не ми беше па ич криво. На крајот на денот викам, е добро, ќе се смени нешто? Па не. Како јагода на шлагот беше. Запомнете, јасниот вид е клучен за вашите спортски перформанси. Очна болница Деница од Скопје.